Господинки. И еве тука ќе си седнам, станите јас да си седнам тука. Јас сакам, дојдов тука на гости кај вас и сакам да ви се пофалам за некои работи, вака што си знам. И еве книга си имам, дури тетратка си имам и знам да читам, на поѓомти знам да читам. Сакате да ви прочитам нешто на поѓомти? Да. Ами сега си знам дека е годишно време, лето. Не, зима. Не е лето? Не, зима. А по што знаете вие дека е зима? Па снега, снегот. Снегот носиме. Види колку зимска лишта носиме. Е, ако не дека е зима, тоа значи дека ми текна. Тоа значи дека можам со мајка ми и со татко ми да си одам Охрид да си се капам во езерото. Можам? Не. Да си се капам, можам купачи да си облечам. Не. Купачи да си носам. Не. Не, ќе ти студи. Ќе ми студи. Да. Таму има глас. Сега ми текна. Сега ми текна. Тогаш ќе си купам сладолед, оти и тој така замрзнат е како снегот, да си лижам сладолед. Можам? Не. Во зима. Во зима. Настиниш. Ќе настиниш. Ќе настиниш. Ќе настинам. Дека си бебе ништо. Аби, сандалчиња да си клам, шуба имам едни розеви, таму си ги купив. Не. Не можам сандалчиња? Не. Зошто не можам сандалчиња? Ќе ти студи. Ќе ти студи. Чекај, сега. Сега јас, значи, многу тажна сум, ова годишното време зима многу, многу досадно е. Лажи. Многу досадно ми се гледа некако. Нешто да ми кажеш. Значи, шо можеме да си правам во зима? Некоја игра да ми кажете. Снешко, снешко. Шо можам да... Снешко. Ми текна, тоа беше оној со црвена капа, еден цели облечен вака и шо оди по куќите и шо му дава поклони на децата. Дин дон или низочак шо влегва. Не, Дедо Мраз е. А, Дедо Мраз. Е, да, Дедо Мраз реков, Дедо Мраз реков. Па вие шо рековте? Дедо Снешко. А, Дедо, е, шо беше тој Дедо Снешко, сега не ми текнува. Од снег прави. Е, сега, кога ќе ве прашам нешто, нема да знаете шо е, и вие да ме видите дека и вие ништо. Нема да знаете тој снегот од шо е праен, ај да те прашам. Од вода. Од вода. Еми, ами во нека фабрика не е праен? Не, не. Кај може во фабрика да се прави снег? Ами некои деца не го праеа снегот? Не, не. А кој го праеше? Облаците. Облаците. Јас се сетив една идеја. Да си направиме Снешко тука. Ама не еден, многу снешковци, малечки, тоцкави, вака да си направиме. Дали ќе може? Не. Зошто? Немаме снег. Немаме снег. А да си донесиме од надвор снег во нешто, така да си земиме, во што можеме да си земиме снег? Во тенџере. Во тенџере. Епа ќе си земиме во тенџере. Наставничка, да ти го правиме од Ами не сум јас наставничка, јас ти сум другарка. А може? Јас снег ти дека сум на стената. Јас, вие ќе донесете, може? Не сум. Може вие да донесете? Ќе одиме сега? Ќе одиме сега? Дај да си одиме. Ајде да пробам јас. Ајде да видам. Каков е снегот? Кој ќе ми го опише снегот? Свински многу е. Како? Многу е? Свински многу е мек. Многу е мек. Добро. Друго што забележуваме вака кога го фаќаме снегот? Студен е. Студен е, така, а рачињата? Што друго ќе кажете? Рачињата ни замрзнаа. Така. Каква боја е снегот? Бела. Бела. Добро, ајде сега продолжете. Студи, да. Имате нараквичиња? Сакате нараквичиња да си ставиме? Ајде да си ставиме нараквичиња. Не носиш, ајде сега ќе ти позајми друга. По едно нараквиче и да пробаме да направиме Снешко. Немаш наракичиња? Ајде, кој ќе биде другари да му позајми едно наракиче? Што ќе ми кажеш? Бел. Ка? И студи. Браво си. Друго? Кој ќе го клази на сонце се топи. Дали на вистина се топи, дечиња? Што мислите? Дали на вистина се топи снегот? Да. Ако сакате, можеме да пробаме. Добра. За колку време да се договориме би провериле што се случува со него? За ден. За еден ден. Толку многу да чекаме еден ден? Јас сакам па побрзо некако да видам што би се случило со снешкото на сонцето. Утре го ќе дојдеме да учиме. Така да направиме? Да. Ај, ќе видиме. Пуштил вода моја и дането. Пуштил. Ајде, ние да видиме. Да. Ајде, да. Еј, вода пуштил, ова е да си. Ако сакаш, пикни ми го. Ајде да пробам. Каков сакаш одери, снежен сладолед, само ме прашува, каква желба имаш. Од што да направиме торта? Од снег и за свеќи ќе треба да ги имаме тие шајките. Ајде, пробајте да видам како ќе се Да видиме. Дури, дури, дури. Дури, дури, дури. Дури, дури, дури. Дури ди, дури ди, дури, дури де, надов Марсовска. Дури ди, дури ди, дури, дури де, книга мо шарена. Дури ди, дури ди, дури, дури де, буквите ги разбирам. Дури ди, дури ди, дури, дури де, ама зборовите не. Но прочитав нешто, пишува вешто. Кога ќе речам три, четири, треба да си замислите три работи што ве потсетуваат на зимата и да ги нацртате на грбот на другарчето. Не е важно дали ќе биде убаво нацртано, кој знае како, ние не сме. Сега, кога ќе речам три, четири, сите ќе се завртите обратно кон вратата. Три, четири! Ајде! Ајде сега погледнете. Нема точно. На грбот на другарчето да видите дали е снешко. Што потсетува на зимата, дали некој направил правилно, дали некој три работи, три работи нацртал? На снешко сега е. Ането што нацртала? Куќа. Тој на грбот на. Значи тука имаме кој нацртал точно? Кој црташе на грбот на Ането? Ајде да видиме. Ева. Тука црташе Ева. Може едно браво за Ева? Ајде да слушаме едно браво за Ева. Ајде да видиме. Ајде да видиме уште еднаш. Ајде да видиме дали има некој точно. Уште некој точно.